Обвинителството гони 24-годишник поради сомнеж за убиство што се случило пред два дена на 13 септември. Според информациите од обвинителството, осомничениот се договорил со жртвата да се најдат на паркинг простор кај споменикот на слободата во Кочани, за да се договорат околу продажба на мобилен телефон. Кога се сретнале, велат од обвинителството, 24-годишниот влегол во возилото на жртвата, седнал на совозачкото место и почнал да разговара со него и да го разгледува мобилниот телефон. По кратко време, од џебот извадил нож и му задал удар во витален дел од телото во пределот на главата и вратот под брадата, нанесувајќи му отворена рана од околу 2 до 3 сантиметри. Ножот се скршил, а осомничениот продолжил со дршката уште неколку пати да го удира оштетениот. Нападнатиот му ја фатил раката и го спречил, пошто осомничениот се извлекол од возилото и со трчање побегнал од местото на настанот, вели обвинителството за случајот.